Мобилните екипи на Управата за јавни приходи ќе вршат засилени контроли за фискализацијата во летниот период, посебно за време траењето на Светското фудбалско првенство и летните манифестации, кои ќе се одржуваат низ општините и туристичките центри во Македонија, каде што се очекува зголемена посетеност на угостителските објекти, но и ризик од нерегистрирање на готовинскиот промет. Со цел превентивно да делуваат во насока на тоа субјектите редовно да издаваат фискални сметки на потрошувачите, даночниците започнаа со засилени контроли најнапред во Гевгелискиот регион, каде поради откриени неправилности во финансиското работење запечатиле осум објекти. Затворени се и два објекти во Кавадарци и еден во Неготино во период од 15 дена. На фирмите и одговорните лица изречена им е глоба во износ од 3250 евра во денарска противвредност. Од Управата за јавни приходи апелираат обврзниците да го регистрираат прометот и да издаваат фискални сметки со цел објектите да не им бидат затворени од Управата за јавни приходи, а со тоа и да не можат да вршат дејност, посебно во овој период кога се очекува зголемување на прометот.